хибридниот начин на одвивање на наставата во државата, како и онлайн учењето, имаат задоволителен карактер. Минималниот број на заболени ученици и наставници укажува на фактот дека се почитуваат мерките за заштита од коронавирусот, со што образовните активности се одвиваат без потешкоти. Во посета на Средното стручно училиште Коле Нехтенин во Штип беше министерката за образование и наука Мила Царовска, која според начинот на одвивање на наставата и екот на пандемијата зборува за постигнување на очекуваниот резултат. Она кое што може да се види дека сите протоколи се запазени за оние ученици кои што доаѓаат со физичко присуство или изведуваат пракса во дадените струки, но исто така и онлайн наставата беспрекорно се одвива, поразговарав и со учениците и тие се задоволни по завршувањето на првото тромесечие и сите оние елементи од системот на образование биле испочитувани и навистина може да се види едни мотивирани наставници, задоволни ученици, исто така мотивиран директор кој што во континуитет врши инвестиции не само во кабинетите, туку исто така и во другиот дел од инфраструктурата во ова училиште. Министерството за образование и наука во минатиот период инвестирало 17,5 милиони денари за реконструкција на кровот, со тоа се обезбедуваат соодветни услови за учење во ова училиште, а општината инвестирала во реконструкција на постојната спортска сала, со тоа се обезбедуваат услови и за физичкото воспитание и образование во ова училиште. За нас останува образованието стручно висок приоритет на министерството за образование и наука, но исто така и за владата на Република Северна Македонија, заради тоа што за вложување во средното стручно образование постигнуваме да создадеме граѓани кои што се работоспособни, но исто така и директно може да се вклучат на пазарот на труд, но имаат опција и да се вклучат во високото образование или на факултетите. Во изминатиот период се инвестираше во образовниот сектор, а се покажани и успешни резултати конкретно за ово училиште. Реконструкција и целосна промена на кровот на целото училиште. Реконструкција на спортската сала која што е во тек. Замена на прозорци, замена на парен котел, замена на подни површини во училници и во ховот на училището, замена на прозорци кои што исто така е во тек, се само дел од оние содржини кои што и активности кои што се работени, кои што се сработени во ово училище. Она што мора да кажеме е дека годинава, за жал, се соочуваме со оваа светска пандемија, еден сериозен предизвик за сите нас и во образованието и на сите ниво на власта. Меѓутоа, морам да кажам дека во делот на образованието успешно се носат и училиштата и министерството со ова закана, со овој предизвик кој што сите заеднички успешно го совладуваме. На ниво на државата со вчерашен датум имало 0,05% позитивни ученици на COVID-19 со физичко присуство и помалку од 1% од наставниците. Тоа покажува дека пандемијата се држи под контрола. Како што истакна Царовска, речиси поминува првото тромесечие, учениците добија први оценки, а распустот започнува на крајот од оваа година како и вообичаено. Се очекува учениците да се вратат на настава во второто полугодие на 21 јануари наредната година. На почетокот на оваа учебна година во октомври, во онлайн наставата биле вклучени 70% од учениците. За денеска таа бројка да биде повеќе од 90%, истакна министерката за образование и наука.